Матурантите од двете средни училишта од Кочани веќе треба да започнат да се подготвуваат за полагање на екстерно тестирање. На 30 јануари започнува полагањето за сите ученици кои ќе трае до 3 февруари. Промената во датумот на одржувањето на тестирањето е согласна со одлуката на Министерството за образование која го продолжи зимскиот распуст за учениците поради ниските температури и поларниот бран која запати Македонија. Една недела пред одржувањето на тестирањето учениците ќе бидат информирани за прецизниот датум на кој ќе бидат подложени на проверка, додека 3 дена претходно ќе ги дознаат предметите по кои ќе го полагаат екстерниот испит. Прелиминарните резултати учениците ќе ги добијат на 7 јануари. Малото поместување во однос на датумот ќе им даде уште малку време на учениците да се подготват соодветно за екстерното тестирање. Како што е познато, се работи за проверка на постигнатиот успех на сите ученици, со што дополнително се оценува објективноста во оценувањето и на професорите.